Денеска и официјално го започнуваме трипартитниот проект кој што градот Скопје, помогнат од амбасадата на Чешката Република, за што изразувам голема благодарност, и Планинарскиот сојуз на Република Северна Македонија. Започнуваме со пилот проект на мапирање на планините во Скопје. Овдека на Водно, каде што се наоѓаме, ќе поставиме 42 патокази, шест информативни табли, меѓутоа и новина е што ќе внесеме 12 патокази и две информативни табли на Скопска Црна Гора, значи полека го ставаме фокусот и на другата планина во која ја ограничува Скопската котлина, со цел да на граѓаните на Скопје, со цел да на посетителите на Водно, што е една од најпосетените дестинации, помогнеме со поставување на нова квалитетна сигнализација и го направиме движењето и полесно и поедноставно и попрегледно. Овдека на Водно знаете дека веќе реализиравме прва велопатека во нашиот град, во тек е постапка за изработка на уште две нови велопатеки, со што Водно сериозно го ставаме на туристичката мапа на градот и моите очекувања се дека овие подготовки што сега ги правиме после поминувањето на пандемијата, кога ќе почне и раздвиженоста и помеѓу домашното население, меѓутоа и туристите, ќе успееме Скопје и Водно да ги направиме и тоа како атрактивни за посетителите. Знаете дека пред 3 години, кога започнавме со организираното паркирање на Водно, кажавме дека средствата што ќе се обезбедуваат од паркирањето ќе бидат вратени на самата планина и ете, добра можност е да кажеме дека досега сме собрале 90.000 евра од паркирањето на Водно и тие средства всушност ќе бидат вложени во подобрување на инфраструктурата на Водно. Благодарност до Чешката амбасада, благодарност до едни дечки што овдека не можете да ги видите, а тоа се чешки планинари кои што своето искуство со планините кои што ги имаат во Чешката Република го пренесуваат тука на нашите луѓе од Планинарскиот сојуз, меѓутоа и на вработените за секторот за локален економски развој, и токму заради тој квалитет кој што они го имплементираат во својата држава, можеме да кажеме дека европските стандарди полека ги внесуваме на нашата планина. Благодарам.